среќа која што се случи во Србија на некој начин ја путик на денешната тема, односно денеска ќе зборуваме во каква состојба се мостовите во Скопје кои што ги имаме околу 20-тина на број. Во каква состојба се, колку редовно треба да се извршуваат сите оние проверки и колку од нив спаѓаат во така наречена ризична група. Ово утро се јавуваме од градежниот факултет во Скопје и мој денешен гостен кој ќе говори на оваа тема е професор доктор Горан Марковски. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска емисија. Добро утро, добро ве најдов. На самиот почеток, според вас, кои сметате од овие мостови 20-ти на кои што се во главниот град дека се најкритични и спаѓаат во така наречена ризична група? Да, за жал, немам нови информации од последниве години во каква состојба се мостовите. Мостовите сами по себе влегуваат како објекти, влегуваат во поризичната група на објекти, затоа што се изложени на надворешни влијанија, по нив се одвива сообраќај, се потежок и се поинтензивен, и според тоа тие мора да бидат редовно прегледувани и преземани соодветни мерки. Колку побрзо реагираме, толку мерките се поевтини, толку мерките се поисплатливи, и толку нивната безбедност е поголема, и она што е исто така многу важно, нивниот животен век ќе биде подолг. Со оглед на моите сознанија за одредени мостови во централното градско подрачје на нашиот главен град, можам да кажам дека кај некои од нив се одамна забележени одредени проблеми, како што е мостот Обединети нации, мостот Гоце Делчев, опожарениот мост, нели, Беласица, и според мене, посебно кај овие првите два, е извршена и санација и треба редовно да се следат за да може да знаеме како се однесуваат, затоа што нивното значење за градот е огромно и колку им посветиме поголемо внимание, толку подобро за нас. Напоменавте, треба редовно да се проверуваат не само овие два мостови кои што ги напоменавте, генерално сите. Што значи таа редовна проверка? Колку пати во текот на една година треба да се вршат тие проверки? Постојат два типа на проверки. Тоа е пропишано и во стандарди, и оние земји кои што водат повеќе грижа за своите објекти, за своите капитални инвестиции, тоа и редовно го вршат. Постојат, се вршат секоја година еднаш годишно редовни контроли, визуелни, значи стручна екипа излегува на терен и го разгледува објектот да види дали има некакви промени, нешто што може да биде индикатор за несакани последици или за тргнување на објектот во лош правец. На секои 3 или 5 години, во зависност од значењето на објектот и во зависност од предходните проценки, се врши детален преглед, кога се оди со инструменти, се има пристап, односно се обезбедува пристап до сите конструктивни елементи на објектот, се проверува состојбата, дали има пукнатини, дали некаде бетонот веќе навлегал во фаза на корозија, дали арматурата е некаде видлива, кородирана и така натаму. И врз основа на тие сознанија се формира една база на податоци за објектите и оние што менаджираат со нив, практично прават годишен приоритет каде прво треба да се реагира. Со задоволство можам да кажам дека во јавното предпријатие за државни патишта изминативе неколку години беше извршен преглед на сите 1350 мостови кои што се во нивна надлежност, сите се специфицирани и колку што ми е мене познато, сега се пристапува, се подготвува една листа на приоритети да се започне со санација и поправка на оние кои што се ставени во најкритичната група. Генерално земено, дали сметате дека имаме доволно експерти за да вршат проверка на вакви мостови, па и објекти? Експерти ќе има се помалку. И во моментов не можам да кажам дека има доволно, колку што мислам дека би требало да има. Меѓутоа, гледајќи го трендот на студирање на младите луѓе, на кои факултети се запишуваат, на малиот, релативно малиот, недоволниот интерес, ајде би кажал попрецизно, за студирање на градежништвото, а гледаме каква е таа струка, нели, после ова се што се случи во Нови Сад и што се случува и во други држави, па и кај нас, мислам дека во еден догледен период ќе бидеме доведени во кризен период во однос на стручни лица кои што ќе можат да ги вршат овие работи.
А ангажирање на луѓе од надвор, односно компанији од надвор, ќе биде многу скапо, многу, многу поскапо и тешко за реализирање. За жал, во право сте и треба да се преземе нешто за да се реши тој проблем, за да не дојде до поголем проблем во Инин. Треба, секако. Знаете, градежништвото е една специфична дејност, на која што и треба помош од државата. Не е градежништвото таков бизнес кој што може сами од себе да се регенерира и да се одржува. Мора да има подкрепа од државата. Кога зборувам за градежништво, тука мислам и на градежниот факултет. За сега сме единствен факултет од овој вид во Македонија и мораме сите да вложиме и знаење и напор за да обезбедиме иднина и во оваа област. Одржувањето на конструкциите е нешто што треба да има приоритет за иднина. Не е само градењето на објектите важно. Имаме многу, многу објекти кои што се изградени во период кој сега е веќе многу зад нас, 60-70 години, и тие објекти треба да се проверат. Никогаш не се знае што може да не знаете. Гледате како се случуваат несреќите, без никаква најава, без ништо, за жал, со тешки последици се случи ова во Нови Сад и треба да биде поука како треба да се однесуваме и ние со нашите објекти. При самиот крај, накратко, сакам да ве прашам и дали сметате дека повеќе треба да се вложува во веќе постојното, отколку да се градат нови мостови, нови објекти? Па треба и двете. Треба и двете, меѓутоа, треба да вложуваме многу повеќе во постојното во однос на она што сега го правиме. Значи, мора да сватиме дека одржувањето на објектите е нешто што е нормална работа, нешто што мора да се прави за да имаме безбеден живот. Ако сме свесни дека автомобилот мораме еднаш годишно да го однесеме на сервис, на редовен сервис, од каде комоцијата да објектите ги направиме и ги заборавиме? И ги кора. Значи, мораме свеста да смениме и тоа треба да стане еден систем да не зависи од индивидуалци, дали некој мисли вака или онака. Значи, тоа треба да си го пропишеме во регулативата, да си влеземе во нашите стандарди и да воопшто нема дилема дека тоа е дел од животниот век на објектот. Благодарам многу за одвоеното време. Благодарам и вам. Тоа беше моја денешен гостин, професор доктор Горан Марковски. Говоревме на една актуелна тема која што на некој начин е засега сите нас, а тоа е во каква состојба се мостовите кои што се ноѓаат токму овде во главниот град.